за најголем дел од основците и средношколците. Денеска е последен училишен ден. Учебната 2012-2013 година официјално завршува во понеделник, на 10 јуни, за кога е предвидено и последното екстерно тестирање. Екстерното оценување на знаењата на учениците, која годинава се спроведува за прв пат, беше обврска за сите основци и средношколци, освен за матурантите. Тие утре и на 11 јуни полагаат државна матура. Уписите на високообразовните установи и годинава ќе бидат во август. Организацијата на жени не престанува со своите проекти, анализи и истражување. Затоа вчера во просториите на самата организација се одржа прибирање на податоци и анализирање на родовата еднаквост на Обштина Свети Николе. Реализирањето беше изработено во рамките на програмата «Развој и поддршка на иницијатива на активностите од локалните заедници». Програмата која е функција на мобилизација и подршка на активистките од локалните заедници на Македонија се со цел да станат активен и рамноправен субјект во креирањето на локалните политики во однос на специфичните проблеми што се однесуваат на статусот на жените во заедницата. Покрај аналитичкиот дел кој ги содржи спецификите и препораките за секоја поединечна општина, студиите имаат и едукативна компонента за стратешките периоди кон прашањето на родовата еднаквост. Ванка, концепираните ја треба да помогнат во остварувањето на обштите заложби во рамките на започнатиот процес на децентрализација, во насока на воспоставување на транспарентна и одговорна локална власт која ќе има увид и ќе одговори на различните потреби на жените и мажите во заедницата. Македонската футболска репрезентација забележа скок од 6 места и се наоѓа на 78-то место на FIFA ранк -листата. Нашата репрезентација сега има 460 бода, односно 19 повеќе од последното рангирање. На врвот нема промени, првите места резервирани за репрезентациите на Шпанија, Германија, Аргентина, Хрватска и Холандија. По завршувањето на првата и втората фудбалска лига за оваа сезона, Футболската федерација на Македонија ги објави термините и стадионите каде ќе се одиграат барашнот преварите. Дрита и второлигашот Евро Милк играат во Штип на 12 јуни во 16 часот и 30 минути, а во ист термин и Скопје ќе се сретнат на градскиот стадион во Кичево. Три дена подоцна односно на 15 јуни со почеток во 16 часот и 30 минути. Силите ќе ги одмерат екипите на Баби и Зајас во Ѓорче Петров, Тиверија и Албарса во Штип и Борец и Корапки играат под Тумбе Кафе во Битола. По завршувањето на надпреварите, ке ги знаеме новите представници во втората или третата футболска лига во Македонија. Петра ракометари од тимот на Металург се избрани во идеалниот состав на регионот. Станува збор за Дарко Станич, Дејан Манасков, Наум Чемојсовски, Ренато Вогринец и Младен Ракчевич. Според гласовите на посетителите на порталот Балкан Хендбол и според мислењето на ракометните новинари од шест земји, ова е идеалниот тим на регионот. Голман Дарко Станич, лево крило Дејан Манасков, лев бек Борут Мацков Среден бек Наумче Мојсовски, десен бек Ренато Вугринец, десно крило Златко Хорват и пикер Младен Ракчевиќ. Фернандиньо е нов играч на Манчестер Сити. Бразилецот подпише петгодишен договор со тимот на Сити, а целиот трансфер изнесува околу 40 милиони фунти. Ова е промена предизвики шанса која ја чека в долг период. Да играте за Сити во премиер лига е како сон, рече играчот што го избра бројот 25. Моите амбиции тука се да ги освојам сите трофии. Тимот е силен, лично за мене ова е спектакуларна работа.